националност. Значи, фактички, Звезда оди во Атина да гостува на Панатинаикос. Па добро, тоа беше куп шампиони, важна утакмица. Сега Панатинаикос е многу паднат, во тој период беше многу посупериорен од Олимпијакос, тие два клуба се во Грција најдобри. И што беше интересно, и они направија тоа драма, демек, еве ја ги провоцирам, сакам да влезам како македонец, и јас се зинатив, другаче не влагам. Новинариве те направија enemy number one, да? Па два дена Грците, ги имав негде новините, веројатно ги имам изгубено. Значи, два дена во нивните насловни новини искачав на насловна и вака прешкртан. Леле, леле. Као да сум државен, неверојатно. 6 години, 7 години не ми даваа виза на грчка амбасада тука. Абе, не зезе. Да, еве Маја беше еднаш сведок, отиде да вади и кога прочитал мојот пасош, вака рекол: Па тебе на листа, значи, ти имаат. Па ти кажувам. Али не е тоа важно. Не е тоа важно, што беше интересно. Каде нив највише ги здоболи у суштина. И поминав, ја што поминав, не попунив ништо, најдов компромис. Па добро, УЕФА натпревар, не смеат да се бунат валјда. И, значи, влегувам таму и сега не чекаат, е, вака, камери, 2-30 новинари, пошто доаѓа европскиот првак, ја бев прв стрелец во Европа и така натака, и како поинтересни играчи, ја, Дејо, уште некои, треба да им даем интервју. И доаѓаат грчките новинари, мене ме прашуваат нешто, и ја на овој дечко што беше од Београд, кој преведуваше, знаеше грчки, живееше во Атина, ја му викам, кажи им дека нема од мене што да добиваат изјави, затоа што ја за нив не постојам. И мислам дека со тоа ги, не, со тоа ги убив, мислам, така беа испровоцирани и утредента сите новини Оф, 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 на сата. Оф, оф, оф.